Почитувани гледачи, добар ден. Библиското здружение на Република Македонија во соработка со Националниот сојуз на глуви и наглуви на Република Македонија од 24 до 27 април годинава во Охрид учествуваа на интернационален семинар организиран од страна на Обединетите библиски здруженија. Учесниците од Македонија, Романија, Латвија, Соединетите Американски држави и други земји веќе почнаа со процесот на преведување и лингвистичка прилагодба на Библијата на знаковен јазик. Во Македонија постои библиско здружение, именувано Библиско здружение на Република Македонија. Еве веќе скоро 25 години како постои и е член на една светска организација која што е основана во 1804 година. Од тогаш почнува да постои во светот. Во оваа асоцијација постојат 148 библиски здруженија. Покрај тоа што основната задача на Библиското здружение е да го шири Словото Божјо на просторот на нашава држава, на еден ефективен начин и тие што ќе успеат да го добијат, да се снајдат, да го имаат Светото Писмо и да можат да го разберат во пишана форма, постојат така наречени холистички програми за оние кои што не можат да го читаат Светото Писмо или пак не можат да го чујат усно пренесено Светото Писмо. Ние на нашите простори до сега успеавме четирите евангелија да ги издадиме на Браилово Писмо. Но видовме дека има еден недостаток за она популација. Ние често пати грешиме. Глувонемите имаат свој јазик, користејќи знаци или така наречено знаковно писмо. И ние мислевме дека тие се хендикепирани. Од друга страна пак, тие сметат дека воопшто не се хендикепирани, туку сметат дека ние кои што зборуваме сме хендикепирани, ама не знаеме со нив да комуницираме. И тоа треба да внимаваме да никогаш да не го употребиме зборот дека се тие хендикепирани, бидејќи се навредуваат. И сега, ова е меѓу 148-те земји кои што се членка на ова наша светска асоцијација, Македонија е меѓу 25-те во светот, која што еве се ангажира и сака Словото Божјо, кое го имаме во Светото Писмо, да допре и до нив. Благодарение на оние кои што ја водат таа светска светско истражување и се веќе упатени како се тоа да се реализира, еве овие денови овде во Македонија имаме гости од една така наречена светска асоцијација надвор од UBS, Обединетите библиски здруженија, тоа е Summer Institute Linguistics. Имаме човек кој што е експерт, буквално низ целиот свет одел, истражувал и гледа дека знакомното писмо е
многу локално и индивидуално. It started off in the Philippines like this because H mustache. But then when I got to Japan, they said this looks like you're wiping your nose. So they changed it to this. I've been privileged to work with deaf people all around the world. Прв пат отпочнуваме со ваков проект за содржини од Библијата. До ден денес ваква работа кај нас немаше. 25 години од осамостојувањето до сега, за прв пат можеме да кажеме дека фаќаме приклучок со светот. Луѓето што слушаат, па и слепите лица, непречено можат да примаат информации од Светото писмо. Благодарение на професорот Петко Златески од Библиското здружение, неколку средби разговаравме за необходноста и глувите лица да можат на својот мајчин јазик знаковен да се едуцираат во веронаука. Така почна нашата соработка со него, а понатаму следуваше избор на луѓе што ќе влезат во тимот за работа. Предлогот беа Марија и Викторија како професионални толкувачи, т.е. јас како председател на Националниот сојуз на глуви и наглуви на Македонија, сметам дека мора да бидат најискусните и најдобри во владењето на знаковниот јазик. И ги предложив Марија и Маријан, кои како млади глуви лица се извонредни за соработка. Многу сум задоволен. Така се формира овој тим што ќе треба да го реализира овој сериозен проект во Македонија. Предходно ние бевме во Барселона и искрено таму отидов без посебни очекувања, но кога видов таму што се глувите од 27 држави од Европа сработиле, брго ми стана јасно дека не очекува напорна работа. Секој ден таму, од утро до вечер, имаше предавања и останавме 6 дена. Изразувам почит кон Марија и Маријан, бидејќи многу брзо се вклопија во комуникацијата со луѓето од тамо, а толкувачите Викторија и Маријан ни помага во преводот од странски јазик. Многу интересно за воиднина. За, например, големите празници, Великден или Божик. Често знаеме дека се зборува за Господ Исус, но тука глувите луѓе остануваат во незнаење. Кој е Господ? Што тој вели? Ни ништо не знаеме. Овој проект веќе почнува да не предизвикува и ќе се повторам. После 25 години првпат се случува ваква работа за нас. Имаме луѓе исто представници од други библиски здруженија како што е Wycliffe Bible Society, а деновиве тука покрај ние што сме од Македонија, од Сојузот на глувонемите, од македонската телевизија, од училиштова каде што се едуцираат глувонемите за да го користат знакомниот јазик. Ние исто имаме гости кои што исто сакаат да го реализираат овој проект и од Латвија и гледам дека се многу среќни што се присутни тука и што ова писмо, односно Светото писмо, ќе можат и на знаковен јазик да го пласираат на просторот во нивната држава. Се почна пред извесно време кога преку организацијата на глуви лица бев испратена во Барселона. Но на тоа патување му предходеше една моја длабока молитва, која му ја упатив на Бога. Го молев да ми помогне да се приклучиме некаде, од каде што ќе почнеме со успех да ги менуваме состојбите. Бидејќи кај нас во Македонија нема ништо за глувите лица прилагодено од Библијата. А внатре во срцето ми гори оган на љубов за Господ Исус Христос, мојот златен Исус. Како да ви речам, нема информации, ниту предавања. Јас сум православна христијанка, ама свештените лица никогаш не ги разбрав на литургија што прават со каделниците, што пеат, ниту пак некој ме праша дали ми треба појаснување. Едноставно, ништо не разбирав што прават и што проповедаат. Се чувствував мртво и празно. Се молев на Бога за надминување на тоа и не помина многу време, ми се отвори патот да одам во Барселона. Кога прашав што ќе има таму, ми рекоа дека ќе се предава од Светото писмо на знаковен јазик и ќе има предавања и анализи на Божиот збор. Господ ми покажа дека молитвата ми ја услиши. Точно тоа и го молев да ми даде.
Моето срце се отвори и бев облеана од радост и сакав тоа што го видов да го направиме и овде, во догледно време да се подигне нивото во христијанството и за нас глувите да има подучување од библиски теми. Сега ни дојдоа на гости од Латвија, Романија и не едуцираат на знаковен јазик. Предавањата се неверојатно интересни. И сакам да никне и кај нас во Македонија црква, во која ние глувите лица ќе одиме на богослужба и ќе не подучуваат на нашиот мајчин знаковен јазик. Ве прашувам, може ли тоа да се случи овде, да го направиме? Се надевам дека може. Или би сакала да успееме во намерата? Ајде да ги засучиме ракавите и да работиме. Не да седиме, зашто Господ не е шега. Тој е најважен и ни дава љубов и среќа. На секој од нас Господ ни дава се што ни е потребно. Ни ја прави земјата плодна да раѓа храна и ни дава се. И јас сакам глувите да ја разберат оваа суштина, дека без него не се може. Знам дека на почетокот ќе биде тешко, но полека, полека ќе биде. Некои се обидуваат и да навредат, и нешто слично е и кај луѓето што слушаат. Некои дури ми велат, што ти тек на ваква работа, ова не е за млади. Некои се и против. Глувите луѓе мислат дека ова е фантазија, а јас им велам дека Бог постои од дамнина до денес. Тој е вистина, но како да им објаснам? Како представник од Комисијата за знаковен јазик, дел од толкувачите, се приклучивме во тимот, кој ќе во иднина изработи на голема значена работа во овој дел, особено во преведување на Библијата на македонски знаковен јазик. Кога првпат разбравме за ваков вид нели работа, беше невообичаено и беше предизвик за сите нас, особено лично за мене, бидејќи се работи за нели лингвистичко пренесување на значење на зборови од еден лингвистички систем во друг лингвистички систем. Во оваа ситуација се работи за една многу важна нели област, пораките кои се содржани во Библијата. Особено е важно, бидејќи забележавме дека ова насекаде во светот е веќе вообичаена практика, насекаде, значи, во светот глувите лица си имаат или на својот матичен знаковен јазик превод на Библијата, кај нас ова е нешто ново и се надеваме дека ние ќе успееме, барам во ваков тип на работилници, да ги примиме уни нивни искуства меѓународни, кои веќе со години тоа го прават, како тоа они го нели изодале тој пат и како да се отворат нели новите наши фронтови или полиња за работа, каде што ствари ние работиме заедно со глувите лица на една содржина која е исто толку многу важна и значена, но за нив многу полна, моја искуство лично, недоволно позната. Кога почна мојата љубовна врска со Марија, после 4-5 години, една незина другарка од Прилеп со која се дружеа изборуваше за Исус. Јас ги гледав одстрана и ми беа интересни двете како уживаа во разговор. Јас го сакав и тогаш Господ Исус Христос, но имав отпор кон Библијата. Не ја прифаќав и си велев. Што ке ми е тоа? Сакам да разговарам на тие теми, но не ми беше јасно зошто баш Библијата би ми била потребна. Зарем тоа ќе ме научи? Си велев, фантазија е тоа. Не ми треба мене тоа. Јас од малечок си одев во црква и си бев навикнат да си живеам така, без знаење за Бога. Запали свеќа и замени си. Марија инсистираше да купиме книга, Свето писмо и ја купивме. Почнав да читам, но ништо не сваќав, тешко ми одеше. Малку разбирав по 2-3 збора, па читам, читам и ништо не разбирам. Тоа беше првпат кога фатив Библија в рака, а никој немаше да не подучи. Да, сам се напрегав да разберам, но тешко ми одеше. Помина некое време во надеж дека ќе се смени нешто и се отвори можноста да одам во Шпанија, во Барселона. И бев избран во проектот «Глувите во христијанството». Таму беше многу бучно, гости глуви од разни земји.
Глуви, наглови, донив толкувачи на знаковен јазик. Конференцијата и работилниците беа водени на знаковен јазик. Гледав и се чудев. За само неколку дена сите останавме подзинати. Ние во Македонија доцниме со оваа работа, бидејќи глувите лица во овие држави одамна го отпочнале прилагодувањето на Библијата и богослужбите за глувите лица. Последниот ден пред да си заминеме ни беше предложено да посетиме црква во центарот на Барселона. Црква посебно создадена за глуви верници. Имавме можност да одбереме дали сакаме да одиме во евангелска или католичка црква. Отидовме во евангелската црква и таму имаше многу глуви луѓе од различни места на Барселона. Плюс хор кои го сочинуваат глуви лица и пееа песни на знаковен јазик, го славеа Господа. Исуса Христа, да. Морници ми врвеа по телото. Да, и пасторот на црковната заедница беше глув и на знаковен јазик, знаеше се за Библијата. Треперев од нови сознанија. Како тогаш да прогледав, ми се отворија очите. Точно е тоа што го велиш, Марија. Порано кога бев малечок, стално ме носеа во црква, но џабе. Баба ми зборуваше со поглед вперен нагоре. Господ, чедо, Господ! И јас си создадов представа дека Бог ќе ми го врати слухот и јас ќе слушам. Така размислував како дете. И држејќи ја баба ми за рака, пораснав и ништо не разбрав. Господ! Кога отидовме во Барселона на христијанската конференција за глувилица, јас бев просветлен. Ми стана барем за миг јасно кој е Исус Христос, како им помагал на луѓето, како ги подучувал да не лажат, да не вршат лоши дела. Ги советувал на добар живот. Ми се допаднаа овие предавања од Евангелијата, бидејќи се многу убави. Библиска школа е корисна и за нас глувите. Јас имам и сестра која е глува, а родителите наши слушаат. Да, има многу фамилии каде што и родителите и децата се глуви. Пример, во моето семејство четворица се глуви. Јас, сопругата, сестра ми, зетот. Одиме во црква и четворицата, но со ист заклучок. Ништо не разбираме. Попот си кажува, еве еден пример. Јас сум председател на Националниот сојуз на глуви и наглуви на Македонија. И за еден празник ангажирав толкувач да дојде в црква и да ни преведува на глувите верници. Толкувачот почна да преведува, па застана, па преведува, па застана, ги скрсти рацете. И му велам, ајде, преведи што вели попот. А тој ми одговори, не го разбирам што кажува. Е, сега, еве разбрав, вели Господ. И така толкувањето одеше со прескокнувања. Речи си, 4 часа останавме на нозе, одстоивме, а дали нешто разбравме. Затоа оценувам дека овој проект е одличен, ќе даде квалитетен и брз пренос на информации од Светото писмо на македонски знаковен јазик. Па така ќе можеме и ние да бидеме удостоени со можноста да го храниме духот со Божја храна. На ваков начин брзо и лесно ги восприемаме работите поврзани со Библијата. Моето лично искуство, нели, како дете на глуви лица и повеќето, така, на ја што знам, значи, каде што семејствата има повеќе глуви лица, следењето на
религијата и изборот на религијата било, нели, како што било, нели, предодредено во однос на традиционалното семејство. Барем кај мене во ситуацијата, значи, моите родители си се верници, нели, како они што сметат, но недоволно припознаваат сите работи што се поврзани во содржината со Библијата, тоа што такви били и времињата. Единствено, добивале информации можда од нивните родители, роднини, пријатели, комши и така натаму, но сепак ова поле е недоволно познато за повеќето глуви лица. И се памтам дека, например, кога биле тие, например, празници и кога се правеле сите тие, нели, обичаи поврзани со религијата и празниците, моите ги следале, но како, што, зошто и кои си причините недоволно биле познати. Добро, памтам дека филмовите кои беа филмувани, приказните содржани или евангелиските содржини во Библијата, често така филмувани, беа единствена можда информација за глувите лица да видат, нели, како Исус живел, како се родил, како и така натаму. Други изворени информации мислам дека немаат доволно. Може би ова ќе отвори нови сознанија кај нив и ќе сватат, например, дел нешто што до сега било за нив не ново, непознато. In the weeks just before the coming of the first rains in October. The first step often had to be clearing away larger rocks from the plot of land. The rocks were moved to the edges of the field, where they formed a kind of fence marking off the field. For the most part, this stone fence was not high enough actually to keep out either human or most animal intruders. It was simply a convenient way of removing the stones from the upper level of soil. The next step was to... Мајка ми и татко ми се глуви. Живееме во Струга, имам сестра глува и брат че најмало што слуша. Моите баба и дедо се глуви. Сите биле православни христијани, ама се се сведувало на тоа да запалиме свеќа и толку. Јас уште од малечка имав некое посебно чувство на љубов за Бога, но повратната реакција од свештенството отсуствуваше. Типична нула. Например, што е Великден или Божик? Да ни објаснат за Христовото раѓање, како Исус воскреснал. Ве прашувам. Што мислите, дали некој глув човек во Македонија знае за Господ Исус Христос? Кој бил? Што тој кажува? Никој не ќе знае ништо. А тоа е најважно за секој од нас. Ова го велам со жал. Кога бев малечка, во срцето имав топлина и љубов. Растев во интернат за глуви деца во Битола и со мојата другарка школска уште од училишна клупа, таа ми зборуваше за вистината, за Светото писмо. И се сеќавам еднаш кога се вратив дома и раскажував на мајка ми за тоа. Но мајка ми одма се огради и ми рече: «Па тоа не е така кај нас православните». А мене срцето ми го голташе секој разговор со другарка ми на тема за Господ Исус Христос. Знам дека многу од децата ја навредуваа зашто им пречеше. Другарка ми беше глува, но незиниот татко беше проповедник во црква и таа имаше големо познавање од Библијата. Како одминуваше времето? Стасав да учам една година средно во Скопје, првата година. И тој 4-годишен период беше исполнет со љубопитство за Божиот збор. Постојано ја прашував и така некако милоста Божија го преплавуваше моето жедно срце. Се молев навечер пред легнување. Ден за ден. Многу осознав, прашував, учев. Потоа си купив Библија и вистината ме добре. Сега сватив дека Господ ми го покажува патот и го отвора моето срце за тој да влезе и да живее во мене. Исто како што едно семе кога ќе сеете, тоа ќе падне на плодна почва и ќе порасне. Господ ми укажуваше, јас не разбирав, но чекор по чекор ме туркаше, ме учи и веќе зачекорувам во него. Преплавена од Божијата љубов. Сакам и вие луѓе да се спасите и да успеете да ја разберете вистината. Јас се надевам дека овој семинар нема да заврши со ден-два што ќе го одржиме, но
Јас од контактите што ги имав со луѓе представници од Македонската православна црква, се надевам дека и во сферата каде што е најактивна црквата, знаковниот јазик ќе биде присутен, така да се што се случува во црквата ќе може да биде следено и од страна на оние кои што не можат усмено да говорат или да го чујат она што се случува во црквата.